Добро вечер, Тетово, добро вечер, другарки и другари. Кога ве гледам вака собрани во волку голем број, и тоа на отворање на штаб, се испраќа многу јасна порака дека СДСМ е подготвена за нова победа на претседателските и парламентарните избори. И тоа нема да биде обична победа. Тоа ќе биде победа на надежта, победа на визијата, победа на желбата за подобро утре, победа за Европска Македонија. Затоа што, драги мои другарки и другари, драги граѓани, на престојните избори ќе биде изборот меѓу надеж и откажување, помеѓу борба за иднината со СДСМ и заглавување во минатото со ДПМН. А народот не сака да биде повторно заглавен со наведната глава и да чека нови 11 години во некаква изолација и надвор од европските интеграции. Граѓаните сакаат напредок, сакаат светла иднина, сакаат поголеми плати и пензии и сакаат европски животен стандард. А Тетово, символот на нашата мултиетничка толеранција, символот на соживотот, многу добро знае дека сите граѓани го сакаат европскиот живот, без разлика на нивната припадност по било кој основ. И тоа е изборот на овие избори. И тоа е целта на која СДСМ посветено работеше во изминатите 7 години. И уште посилно ќе работи по формирањето на новата влада. СДСМ покажа дека со правилни политики се исполнуваат стратешките цели и дека нема недостижна цел. Не дозволивме во време на здравствена и енергетска криза граѓаните да бидат оставени сами на себе. Туку го заштитивме стандардот на оние на кои најмногу тоа им беше потребно. Не дозволивме повисоките цени на основните производи да влијаат на животниот стандард. Напротив, цело време бевме рамо до рамо со граѓаните. За само 3 години СДСМ врати 2,6 милијарди евра кај граѓаните со неколку пакети на антикризни мерки. Просечната плата, владата предводена од СДСМ, ја покачи за дури 290 евра во споредба со 2016 година, во споредба со времето на ДПМН. Минималната плата ја зголемивме од 8.000 денари на 22.500 денари. Просечната пензија ја зголемивме за 6.400 денари, а минималната за 50%. Но и јас, и вие сме свесни дека тоа не е доволно. Знаеме дека голем број наши сограѓани и денес се борат со високите цени. Се борат да обезбедат се што им е потребно за нив и за нивните деца. И знаеме дека се уште имаме повозрастни граѓани кои заслужуваат поголеми пензии, на кои им е потребен полесен пристап до здравствени услуги. Затоа и имаме план. Затоа во новата програма предвидуваме уште поголеми плати и уште поголеми пензии. Нашето изборно ветување за просечна плата од 1000 евра и минимална плата од 600 евра е издржано и остварливо, бидејќи ние докажавме дека оно што го ветивме во делот на платите и пензиите не само што го исполнивме, туку и го надминавме. И со заеднички придонес СДСМ заедно со граѓаните ќе го исполни и ова ветување. Факт е дека во изминатите години реализиравме голем број на проекти кои го подобрија квалитетот на животот на нашите сограѓани во Тетово. Знаат, и најдобро вие знаете, дека Тетово доби многу проекти и реализиравме голем број на инфраструктурни зафати важни и за Тетово, меѓутоа и за приградските населби околу Тетово. Во 2022 година беше пуштен во употреба затворениот базен во Тетово, кој го користат учениците тука. Со поддршка на владата беа реконструирани повеќе важни улици. Се градеа водоводни мрежи, училишни спортски стали, системи за третман на водите на реката Пена и така натаму. И ние тука нема да застанеме. Ние докажавме
дека инвестираме рамномерно во сите општини во државата, без разлика кој ги предводи тие општини. Некои општини имаат градоначалници кои можат тоа да го направат и сами, но најголемиот дел не успеваат да го направат сами. Ќе дадат ветувања и тие ветувања не ги исполнуваат. Дури и депонијата во самиот град, која што беше најголем проблем на Тетовчани, со помош на владата успеавме да ја санираме. Во тек изградба на прочистителна станица и проширување на канализационата мрежа во Тетово. Овие капитални проекти се реализираат со средства обезбедени од буџетот, но и од европските ИПА фондови. И тоа е конкретен показател дека Македонија многу може да добие со Европската Унија и дека за нас како држава не постои подобра алтернатива од европската. Кога веќе ги спомнав европските фондови, сакам да истакнам дека благодарение на успешните политики на СДСМ станавме лидер во искористеност на ИПАР 2 програмата. И затоа за ИПАР 3 имаме повеќе финансиски средства, дури 100 милиони евра за нашите земјоделци. Дел од тие европски средства ќе завршат и во Тетовско, ќе завршат и во Гостиварско, ќе завршат и во другите општини од овој крај. Затоа што овде има вредни земјоделци кои ги користат тие средства и многу често можете да видите на голем број погони тука знамења на Европска Унија со кои се означува дека се финансирани од европски пари. Почитувани другарки и другари, драги мои пријатели, и да, точно е дека направивме многу работи кои се добри, така како што треба. Но исто така точно е дека имавме и грешки. Не сме совршени, ниту сме ослободени од оправдани критики. Реални сме и треба да работиме уште за да се подобриме. Треба да работиме и ќе работиме. Но една работа ја направивме апсолутно правилно. Патриотски, државнички, ја поставивме визијата за европска иднина на државата. И одиме до крај со неа. Влеговме во НАТО и започнавме преговори со Европската Унија, после цели 17 години чекање. Затоа што СДСМ ја гледа иднината на Македонија во Европската Унија, како горда членка. Направивме се што е можно тоа да се случи и продолживме да правиме се што е можно. Нема лесни решенија за системски проблеми. Нема лесни решенија тука, нема лесни решенија ни во други држави. Секаде треба јасно лидерство и визија. Само со правилната и надзорот на Европската Унија можеме да ги подобриме и здравството, и образованието, и правосудниот систем. Само со целосен пристап до пазарот на Европската Унија можеме значително да ги подобриме квалитетот на животот и живењето на нашите граѓани. Затоа е нашата борба за Европска Македонија, за поголеми плати и пензии, за подобра економија, за подобар животен стандард. Има политичари од опозицијата кои сметаат дека не треба да правиме ништо, да наведнеме глава и да се откажеме од европската иднина. Тоа се истите оние кои ветуваа бесплатен превоз во Скопје и не успеа. Погледнете го хаосот во Скопје. Погледнете го и хаосот во Тетово. Денес и сетете се на нивните празни зборови и празни ветувања. Сега истите тие ветуваат се и на сите. А кога ќе ги прашате како, немаат одговор. Не знам, ќе видиме, после избори ќе ви кажеме, такви одговори ќе добиете. Христијан е ист како неговиот претходник Никола. Едно знае да каже во Брисел, а сосема друго да прави во Скопје. ДПМН не може да ја придвижи државата кон Европската Унија. Тие може само да ја оддалечат. И не само што ќе ја оддалечат, туку и Европската Унија на крај ќе им биде крива за нивниот неуспех. Веќе го гледавме ние тој филм. Цели 11 години. Се правеа против Европската Унија, се правеа да се скараат со соседите и на крај сите други им беа криви, освен тие вината да ја земат на себе. Со ДПМН
државата ќе изгуби уште една деценија не правејќи ништо, исто како што беше со Груевски. И тоа им е јасно на сите. Свесен сум исто како што сте и вие свесни дека Европската Унија не беше фер кон Македонија. Јас лично ги доживеав тие неправди. Но дали тоа значи дека треба да се откажеме, како што заговара ДПМН? Јас велам апсолутно не. Ние во СДСМ никогаш нема да се откажеме од тој пат, затоа што тоа е вистинскиот пат кон подобра иднина за државата. Ова не се избори помеѓу СДСМ и ДПМН. Ова се избори помеѓу надежта и безнадежноста. Избори помеѓу борба за европска иднина за сите и враќање на деструктивните политики на наследниците на Груевски. Со ДПМН ја спуштаме главата и прифаќаме дека никогаш нема да биде подобро. Таа доштизна цел им ја препуштаме на некои други. Се откажуваме едноставно од иднината. Со глас за Стево Пендаровски, со глас за Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, обезбедуваме сигурна европска иднина. Обезбедуваме подобра иднина за сите. И затоа, од овде ви порачувам, нема откажување од иднината. Затоа што граѓаните заслужуваат европски животен стандард, просперитетна и развиена држава, во која функционира демократијата, владењето на правото, социјалната правда. И никој нема право да се откаже од таква подобра европска иднина. Затоа одлучно ве повикувам на престојните избори да го поддржиме Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, да го поддржиме председателскиот кандидат Стево Пендаровски, бидејќи гласот за СДСМ и Пендаровски е глас за европска Македонија. За Македонија со подобар живот, за Македонија со повисоки плати и пензии, за македонска европска економија, за развиено земјоделство, за поефикасна борба против корупција. СДСМ ги има победничкиот кандидат на председателските избори. СДСМ го има идниот председател на државата. СДСМ го има победничкиот тим на парламентарните избори и СДСМ го има идниот премиер и влада на Република Северна Македонија. На 8 мај ќе прогласиме голема победа за европска Македонија, а веќе на 9 мај ќе ја формираме на Денот на Европа новата проевропска влада на Република Македонија. Да сте ми живи и здрави, да живее Тетово, да живее Европска Македонија!